Свети Никола посен или Свети Никола атеист? Имам нешто да ти кажам. Нов, свеж, тазе испечен од релна концепт, подкаст во Охрид, во кој охриѓаните, а допрва и други лица ќе има нешто да си кажат за себе. Креиран од Јовче Цветковски и јас, нормално. Да го зачини сето тоа со прашања и глупости и одговори, како на пример: Уби ме! Три слаби девојки или една мрсна девојка? Ќе ме скиниш сега? Не, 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 не. Секс со жена инфлуенсирана од макало или со туна и кромид? Комити СК или чкембари БТ? Сирење или сутлијач? Да убиеш 100 комарци или еден глушец? Сарма или мусака? Или за 200 евра да го залапаш на Јанко јади бурек 10 секунди. Не. За 500? Нема шанса. За 1000? Не. Секс со две рандом девојки или секс со една по твој избор? Ристе Спутник или коне? Или 100.000 субскрајбери на YouTube или 100.000 следбеници на Инстаграм? Дали ќе ја се намуртам? Дали имаш храброст да објавиш твојава Chrome history или Mozilla history што користиш? Поради после зборувам, мојот женски глас. Кревет со две црни или две плави? Бело или зелено? Ау, ова тешко. Ме фати неспремен. Ауф. Турбо фолк или дабстеп? Или кечап и мајонез или кечап и сенфо? Е, некако ко за да се имаш типнато, ама не киш да признаеш пред жена ти. Да. Пи или пи. Чека. Мјау или му? Бора чорба или бора дрљача? Добра мастурбација или лош секс? Добра мастурбација, да. Добра мастурбација. Тоа е тоа. Тоа е.